Некада стане високо ефективен, обштествено признаен, материално сигурен и внатрешно смирен. Емисијата «Црно-бело во боја» и Ѓорги Филипов предлагаат како. Добар ден, почитувани слушатели на Радио Слободна Македонија. И денеска во исто време, ден вторник, стартува емисијата «Црно-бело во боја» на Радиото во боја. Јас сум Елена Шишковска, водител, а со мене во студиото е авторот на емисијата, амбасадор Ѓорги Филипов. Добар ден и добре дојдовте, амбасадоре. Добар ден. Се надевам дека веќе не се чувствувате како гостин во нашето студио, со оглед на тоа дека ова е веќе трета емисија. Денеска разговараме за една, барем за мене, многу интересна тема. Магични особини кои гарантираат успех и како да се продадеме себе си. Еден краток вовед прво, веќе си го знаеме редот, па правиме кратка пауза и потоа почнуваме. Магични особини, волшебни особини, што треба да ги поседува секој човек за да успее во животот, а ние овде ќе се осврнеме посебно на личниот менеджмент и на младите луѓе кои што се наоѓаат во ситуација да бараат работа, завршиле факултет или се презавршување на факултет или завршиле средно или се презавршување, размислуваат што понатаму со нивната кариера и што размислуваат што би било тоа, што е тоа добро, што би го сакал некој, ќе го крстиме ние работодавач, каде што ја тој работобарачот треба да аплицирам и да бидам пример на работа и да успеам во таа работа, или треба да отворам собствен бизнес, треба да почнам со работа, какви карактеристики јас треба да поседувам за да ми успее бизнисот, што ќе ценат останатите луѓе кај себе. Знаете што, ова предавање сум го одржал безброј пати и со студенти, меѓутоа и со директори на доста компании во Република Македонија и надвор. И секојаш предавањето го почнуваме со тоа да наброиме кои особини кај еден човек најмногу ги цениме ние. Самите. И доаѓаме тука до некојаш до бројка 50, па бираме што е најдобро и така натаму. Ние го сведуваме тоа на 10 особини. Дел од останатите автори, учители по личен менеджмент имаат 7 слични, 3 се разликуваат, дел 5 слични, 5 се разликуваат, меѓутоа јас одбрав некои 10 особини кои што треба да ги поседуваме, ги нарековме тие волшебни или магични особини што треба да ги поседуваме за да успееме понатаму животот, во животот. Инаку секој вработен или секој вработен заслужува таков газда каков што има и секој работодаваш пак, секој газда, кај нас популарно како газда, иако тоа малку застарено, работодавач, има такви вработени како што заслужува, па ако одиме и на обштествено ниво, секој народ има таква влада, баш токму онаква влада каква што заслужува. Нема тука кој да се вади на тоа, тоа го рекол и уште еден британски експерт, сир Валтер Джилби, и економист уште од 19-тиот век, значи развојот на капитализмот, кој што кога некој од капиталистите тогаш наречени предприемачи се жале на тоа дека нивните вработени не се тоа тие што би сакале, и тој им одговарал дека the employer generally gets employee he deserves. Значи работодавачот добива токму онаков вработен како што заслужува, нема што да се вадите вие. Значи вие треба да бирате какви ќе бидат вашите вработени. Е, сега, какви ќе бидат нашите вработени? Ако се префрлиме на претходната емисија во врска со успехот во животот и кариерата, една од потребите таму беше потребата се биде силен, потребата се биде значен, ние не зборнахме тогаш ништо, меѓутоа да се биде моќен, и овие два исказа не само од 19 век, важели и пред 2-3000 години, ќе важат уште не знам колку време, ќе важат дури и во време кога некои природни закони нема да важат, да објаснам ова констатација, до појавата на теорија на релативноста важеше само Ньютоновиот закон. И на светот не му фалеше ништо, се појави Ајнштајн, сега важат и други закони, значи не било баш така само како што кажал Ньютон, меѓутоа тоа ништо не е страшно, тоа е едно поместување, уточнување на она што сакаме да го знаеме како постои светот.
природните закони може би и ке се менуваат, односно нивното доосознавање, доосознавањето на вистината. Меѓутоа, човечкото битие тешко се менува. Човечкото битие тешко се менува. Оно потребата да се биде главен, да се има повеќе, желбата за власт, за моќ, за влијание, за поголема материјална, материјални добивки никогаш не престанала. Уште гледаме и ден денеска, отворете едни вести, телевизија, радио, не само кај нас и во светот, секогаш е уште надпревар. Кој ќе биде прв, кој ќе завладее со... Сега е моментално мода Источна Европа, па дали Русите ќе задржат своје влијание или нема, дали Америка ќе задржи влијание, дали во Европа пак ќе настанат расправи или нема да настанат. Значи, тука желбата за тоа не јас немало. Уште постои човечкото битие, уште заостанува за технолошкиот напредок и за напредокот на науката. Сепак, не е се така црно. Човечкото битие има и своја светла, боженствена природа. Хвала Богу, и таа се експлицира. Така што луѓето се уште препознаваат кога еден некој ќе им се обрати љубезно, ќе каже љубезен збор, кога ќе каже учтива фраза, кога ќе каже добар ден, особено ако е тоа кажано искрено, со љубов, а не онака протоколарно или зли намери или саркастично. Луѓето знаат кога некој кон нив се однесува со почитивни мање, па најчесто така и возвраќаат. Луѓето знаат дека секој поинаков однос предизвикува контраоднос, односно го охрабрува цинизмот, ги демотивира да извршуваат одредени задачи, па дури и да се најбанални и го најбанални задачи што ги наметнува секојдневието. Значи, многу, многу големо внимание на тој што вработува, како се однесува кон вработените. Меѓутоа, и на вработените, како би нашле работа и како ќе имаат успех во работата. Оти, секој од нас бил во состојба навработен и на оној што дава работа, работодавач. Ке рече, чекајте, како, па јас да? Не сум имал никогаш фирма, не сум имал никогаш, не сум бил ни директор, ни шеф, и како јас сум работодавач? Вие сте работодавач. Вие сте работодавач на вашите пријатели, на вашите роднини, на мајкави, на таткови, на децата, ако ги имате, па донеси ми тоа, придај ми тоа, заврши ова работа за мене, однеси го детето таму, врати го таму, земете го тоа, завршите ми, помогнете ми тука, или сте имале прилика вие од вас да се бара тоа, иако не се однесува директно на работниот однос. И тогаш исто ќе се запрашате, што најмногу сте ценеле во разговорот кога сме биле во улога на тој што е понудувач или тој што бил понуден. Некои кадролози, human resource management, тие велат тој што врбува и тој што е врбуваниот. Кога бараме некој што сакаме да работи за нас или кога ние сакаме да работиме за некого. Што најмногу сте ценеле? Што воопшто најмногу цениме? Доверба, може би. Браво. Значи, ние најмногу цениме... Честност. Во меѓушовечките односи. Значи, ние сакаме да почувствуваме дека некој верува во нас, дека не почитува и дека се однесува кон нас со внимание. Ако ви кажам, делот од причините што прифатив да имаме ваква емисија на ова радио е таа. Имаше таму и за какви средства тоа ќе биде, не го занемаруваме тоа. Меѓутоа, најмногу влијаеше тоа дека ми се пристапи со доверба, со почит и со внимание. Сметам дека и така возвртив. И тоа се моите принципи. И мислам дека ќе има успех целава оваа работа со оваа емисија. Значи, сакаме кон нас да се очувствува, да се однесува со доверба, со почит и со внимание. Да не заборавиме. Ако сакаме така, ние кон нас, така треба и ние кон останатите. Да, значи, вака сакаме да се однесуваат кон нас не само во разговори за вработување, туку и во секојдневниот живот, кој не е така строго поврзан со работното место. Да направиме сега една кратка пауза, па потоа се враќаме со 10-те магични особини. Добро. Реклами. Македонија е земја на градители. Славиме, градиме и победуваме.
beton, ја гради Македонија. Радио Слободна Македонија. Ивене, повторно назад во студиото, амбасадоре, кои се 10-те магични особини? Значи, 10, рековме дека може да бидат и повеќе. Ние ќе ги лоцираме на 10-то, ти емисијата ќе треба да ни трае многу, да, многу понатаму. Прашањето беше како да се продадеме себе си, да не се сваќаме буквално. Ти сите ние сме на пазарот на не само на пазарот на вработување и невработување, на пазарот на меѓучовечки односи. Секој однос се продава пред одредена група, одредено друштво, пред одреден човек, пред одредена особа на која што сакаме да бидеме пријатни, да не засака или ние засакаме. И тие се продаваат пред нас. Значи, тоа е еден круг. И добро би било ако успееме да се продадеме, а при тоа да бидеме убедени дека тој што не купил ќе биде задоволен цел живот. Нарочно внимаваат младите кои се мажат, женат. Значи, дека таа работа парен порано била за долго и така се заколнува, дека додека не раздвои смртта, што не мора да биде правило. Кои се тие магични зборови што треба се кажат и магичните особини, односно волшебни особини, така ги нарекуваме, ние тие се човечки особини, туку да биде малку повозбудливо, велиме дека се треба тоа се магични особини, за да стекнеме довербата и почита во нам тамошниот однос, не само со работодавачот, туку и со родителот, со пријателката, со пријателот, со колегите, со еден збор, со средината во која што живееме. Јас, од рековме 50-тина ги набројуваме секогаш, на прво место ја ставам довербата. Не е ни едноставно со странските автори кога прават вакви слични анализи, доверба ја вика траст. Значи, траст. Дури се некојаш, како експерт по интелектуална собственост, за марките велам јас, наместо трейдмарк, велам трастмарк. Зашто вие купувате одредена марка, зашто не се и верувате. Таа е трастмарк. За мене е Apple трастмарк. Зато имам и компјутер, и iPad, и iPhone, и све. Значи, марка на која што и верувам. Значи, довербата ја ставам на прво место. Дали некој има доверба во мене и дали јас можам да имам доверба во него. Второ место е честноста. Fairness. Да се има еден fair однос. На трето место ја ставам благородноста. Е, сега на англиски тоа би било generosity. На четврто место е почита. На петто место е вниманието. На шесто место е благодарноста. На седмо место достоинството, на осмо место интегративноста, дали некој брзо ќе се вклопи во одредено друштво или не, подреден тим или не, искреноста на девето место и на десето место брзината на реакција или responsiveness, бидејќи тоа е многу важна во одредени подрачја од животот. Е, за жал, овие особини секој од нас не ги посетува равноправно сите особини. Многу особини што ние ги посетуваме дури не ни зависат од нас. Едноставно сме ги наследили. ДНК фактор, други фактори. Таков бил таткото, таков ќе биде синот, мајката, таков, вика, гледајте мајката, таква ќе ви биде жената после 20-30 години. И тоа те јас го правев, вика, а ќе отидам да видам каква е мајка и пред да се женам, зашто таква ќе ми биде. Да си јавинам сопругата за некој. Треба да ми биде за секогаш. Значи, тоа е влијанието на ДНК фактор, што не може да се одбегне, треба да го имаме предвид. Меѓутоа, тоа не значи дека ние не можеме да се развиваме во смисла на нивно подобрување. Дури и тоа основа на нашиот напредок. Основа на се. Основа е да се развиваме, да трагаме по успешноста, да трагаме по среќата, а не да ја постигнеме наеднаш, не ни можна. Е невозможно да се постигне наеднаш тоа. Значи, основа е напредокот. На основа е на поправање на одредени од тие особини, бидејќи и тој што ќе не вработи е човек и ние што сме вработени, сме човек, и тој од нас очекува да се развиваме во насока која ќе не приближува кон множеството на овие 10 особини. Јас кога сум работил доста луѓе, и како директор во обществени фирми, и како собственик на моја фирма, и некојаш може би се чуделе,
кога поставам одредени прашања што немаат врска со тоа што ќе работат луѓето, тоа сега овој не прашува, па ние треба да видиме ова или тоа, тој не прашува, како би постапил ако најдеш, не знам, 100 евра на пат. Што има врска тоа со ја? Ја знам компјутери, ја знам о... Ама има врска. Многу е важна довербата. Затоа е ставам на прво место. А како да се стекне довербата? Па и кога ќе се стекне, како да се одржува по тоа довербата? Довербата е многу осетлива работа. Тоа што и многу лесно се губи, затоа прашувам како се одржува. Кога стекнете доверба кон некого или некој стекнал доверба кон вас, треба тоа да го негувате постојано, бидејќи тоа кршлива работа. Кршлива повеќе и од кристал, и од стакло, и од срце. И треба да се негува една лага, еден сомнеш и довербата се крши. Тоа не значи дека автоматски прекинување на односи и прекинување. Меѓутоа, нешто не е веќе како што било. Чи многу треба се внимава да се одржува довербата. А како да се стегне? Значи треба да се поправа малку во себе, да се работи на личен менеджмент. Внимавајте да не станете параноични, например. Мене сите ме мразат, мене никој не ме сака, јас не можам да најдам работа, сите се сомневаат во мене, јас се сомневам во сите. Верувајте, како професор, не постои студент што сум го мразел и мислам не постои професор што мене специјално нашол, па мене Ѓорги Филипов од Росован ќе најде да ме мрази мене. Значи, тие фрази ќе ги тргнете на страна. Никој специјално нас ниту не мрази, ниту не сака. И треба таа параноја да си ја избиеме глава. Значи, ние треба да знаеме дека никој специјално нас ниту не сака, ниту не мрази. Да бидеме активни. Тоа е еден од Ньютоновите закони. Ако е во природата така, секоја акција има реакција, така е и во животот. Значи, бидете вие проактивни, зашто кога сте активни, вие диктирате. Секогаш велиме, кога игра шах, црни и бели, секогаш е предност. Сака тој да почне со бели. Предност е кој ќе го повлече првиот потез. Зашто имате тогаш, вие диктирате како ќе се одвива натаму одредена акција или како ќе се одвива, ќе се развива одреден однос. Значи, бидете проактивни. Зборувам за стекнување на довербата. Бидете проактивни. Не може вие кјутите и никој не знае што мислите. Вие не делувате. Како некој да има доверба кон вас кога не ве гледа во акција, не знае како се однесувате? Оставете реакцијата на околината. Со други зборови, бидете добри, исто, најпрвен за себе. Значи, кога сте активни, вие ќе истакнете тоа што вие сакате да истакнете. Оти ако не сте добри за себе, како можете да биде добри за други? Сум го слушал тоа, многу луѓе велат, абе тоа е многу добар, тоа е добар за сите, ама за себе не чини. Не може така. Значи не може да биде добар за сите, а за себе да не чини. Треба да чини прво за себе, да покаже пример, па потоа да чини и за останатите. Треба да ги воспита прво своите деца, после да воспитува туѓи деца. Треба да се направи прво во неговата фирма да биде добро, па да држи предавање како да биде во други фирми. Треба да направи прво добар маркетинг за неговата територија, па после да оди going international, да оди надвор од земјата. Не, ја директно ќе продавам надвор, не. Ти не си продал уште ништо кај себе, па ќе продаш надвор. Секогаш прво да се создадат едно мислење во околината каде што се за себе добро. Однесувајте се секогаш со позитивна енергија кон вашите потенцијални непријатели. Не само на зборови, а ми со дело. Покажете им дека вие сте тој што, еве, не е злопамтило, не мисли никому лошо, лесно простува. Бидете проактивен, однесувајте се така, да видите како ќе се случи. Е, се, ако ќе добиете реакцијата, нормално, треба да семенувате. Ако видите дека нешто сте погрешили, бругавме веќе за Франклиниот систем, значи ќе се смените, не е ништо проблем. Зашто вие во почеток со некого имате некаков однос, ниту го познавате, ниту тој ве познава, се насочува односот како ќе се одвива. Активно делувате, гледате каква реакција и се усогласувате со тоа. Ова не значи дека по секоја цена мора да прифатите некој однос од тој
со кој што треба вие, на пример, кај кој што треба вие да работите. Има едноставно некој што ќе речете, абе јас за овој не сакам ни случајно да работам. Чи вашите вредносни принципи, вашите верувања, вашите потреби велат дека со овој човек, односно во оваа фирма, јас ни случајно не можам да работам и ќе си барам работа на друго место. И тоа ништо не е страшно. Ќе почекате малку, може би, еве, сте невработен, ќе почекате, меѓутоа ќе си најдете работно место каде што ќе се чувствувате добро, каде што ќе имате внатрешен мир. Не е ни битна на крајот толку многу висината на платата. Што вели тука? Тоа што го зборувам ова? Трпеливост. Имаме ние убава поговорка. Значи, бидете трпелив. Cool down малку. Некои работи не може да се случат веднаш. Голем дел од работите не се случуваат веднаш. Не може ви веднаш да имате плата на некој што работи 20 години. Па колку и да сте добри. Во поранешниот систем 3 години од работата немаше покачување на плата. Гледате, вие работите подобро од некој што работи 10 години, меѓутоа, не, нема покачување. Така и во на Запад сега. И било секојаш, малку им е чудно на младите луѓе, зошто е тоа така? Зошто, еве, јас подобар конструктор сум од него, подобар сум, а мене не ми даваат? Зато што кон вас уште ја немаат до крај до вербата. Дојде до вербата се цени повеќе од тоа стручното што во моментот вие го имате. Зашто може би вие сте сега добар, меѓутоа утре ќе ги напуштите. Тој 10 години останува една компанија. И собственикот, односно дали е акционерско друштво, дали е лична собственост, има поинаков однос кон тие што изразиле доверба кон компанијата, поинаков однос кон оние кон кој што тек ќе стекнува доверба. Нека не ве плаши тоа, бидете трпеливи. Не значи дека не сте добри. Не, таман работа. Дури што се случува една од ќерките кај што работи, ја вика на страна, имаат секоја година, два пати годишно, разговор со шефот и тој вели, таму е платни класи. Сите инженери по таа област имаат толкава плата. Тоа е за да се оневозможни бегање од едно место на друго заради плата само. Што не значи немате право, има и други, рековме, безброј други причини да се отиде. И тоа заради платата да не биде, се знае. Ги викаат и велат вака, по закон, по правилата на компанијата, јас не можам да ви покачам плата, иако сум многу задоволен од работата и вие би требало да имате толку и толку плата. Меѓутоа, не можам да ви ја покачам. Фала Богу дека се свесни, еве кажувам од која причина тоа мора да биде така. Кога нешто искрснуват проблеми, безброј проблеми, од различни аспекти проблеми. Популарно е денеска мобинг. Иако никој точно не дефинира уште што е мобинг на работа. Она, па ме мрази шефот, или затоа што сум женско, или затоа што сум машко во областта, или затоа што сум ваков таков, или сум хомосексуалец, или не знам што, па имаат мобинг ко мене, не ме цена според работата, туку според други некои особини. Значи, која ќе тврдите такво нешто, треба да имате аргументи за тоа, зашто не е лесно докажливо, е најчесто е претерано. Ако почнете со расправи, имате го предвид поговорката од еден американски председател Теди Рузвелт, има речено вака, човек кој почнува борба, признава дека ги изгубил аргументите. Кога ќе немате веќе аргументи, вие напаѓате. Одите на суд, се докажувате, тужите, напаѓате, објавувате дека вршат мобинг кон вас. Тоа не значи дека нема случај, да не се разбереме погрешно. Меѓутоа, и уште едно, не напаѓајте ги останатите од околината. Или ако сте на листа на кандидати, па кандидирате 20-30 за некое место, па вие за сите 30 ќе зборувате лошо, само вие сте најдобриот. Нема сигурно да ве примат на работа, ако така зборувате. Добро, овде ќе направиме една кратка пауза, па се враќаме повторно со разговорот. Секое време си носи своји правила. Она што е модерно, треба да се сподели. Чест ми е да ја најавам новата апликација на Радио Слободна Македонија, која го опаметува вашиот паметен телефон. Слушајте Радио Слободна Македонија на интернет. Симнете ја гратис апликацијата. Ќе продолжиме уште малку за довербата, бидејќи ја ставиме на прво место и мораме за неа малку повеќе да позборуваме. Не лесно се стекнува,
Не се стекнува лесно, тешко, а лесно се стекнува, лесно се губи. Тешко се стекнува, лесно се губи. Затоа малку повеќе внимание на таа магична особина што треба да ја поседува секој од нас. Не манипулирајте. Едно од правилата. Манипулацијата е непријател на довербата. Значи, кога ќе мислите, јас ќе ги влечам сите потези и се е во моји раце. Ама тие што ги манипулирате, тоа го чувствуваат. А сега така ми рече мене, па така му рече на колегата, а после направи вака, значи овој манипулира со нас. Па ние сме живи битија, ние не сме шаховски фигури. Па и шаховските фигури не признаваат ако манипулирате, па ќе изгубите партијата, а не па со луѓе. Значи, а и вие не треба да манипулирате кон работодавачот. Значи има и такви. Постојано изговори, достане на работа, не завршуе на работата, постојано некакви изговори, ќе ве фатат во некоја лага, мала, голема, довербата отиде. Значи, чувајте си ја довербата, не манипулирајте. Обрнувајте внимание на деталите. Често деталите зборуваат многу. Значи, деталите зборуваат толку многу, што ние не сме свесни за искусен посматрач, нарочно обучени менеджери, тие ги запазуваат деталите од тоа како сте облечени, какви детали, на какви детали. Од изгледот ваш, тоа вашето однесување, дали ќе влезете на смејано, ќе кажете добар ден, немате каже добар ден, кого ќе погледнете прво, дали сте облечени убаво, дали не сте облечени, дали сте нашминкани или не сте нашминкани, ако се шминкате, што сте облекле. Сето тоа зборува за вас. Дали сте намуртени, дали не сте намуртени. Влеговте со цигара, иако е забрането, ептен ви е нешто тешко, значи внимавајте на деталите, на односот кон тие со кои што работите и кон работодавачите. Внимавајте многу на тие детали. Дали ке кажете добар ден, како ви обичаја жаргонот во фирмата и во некои фирми, сега се настојува да не се кажуваат титулите, да, па шеф е, ова него, туку се однесуваат луѓето се ослугуваат само по име. Зависи како ви е жаргонот во фирмата. Ако го промените тој жаргон, значи нешто се случило. И да не заборавиме се, кога сме на работа, затоа се вика работа. Не се вика одам на оживанција некаде, туку одам на работа. И ако одите на работа, треба да знаете дека се оди на работа. И тоа нема да биде се весело на работата. Значи, ке има и некои тешки работи. Инаку, зашто се конкурира за нешто што сте нарекува работа, не се конкурира за нешто од име на плажа. Значи, работата подразбира и тешкоти. И тие тешкоти не треба да ви ја намалат вас довербата кон работодавачот или па неговата кон вас. Со тоа што има тешкоти на работата. Секоја работа има тешкоти, секоја работа си има своји тешкоти. Да знаете некојаш дека некои работи што мора да ги повлече шефот ваш, раководителот, работодавачот, ама тотално немаат врска со вашата личност. Она, паребро е филмовите мафијашки, вика ќе го убијат, па ќе речат на пријателот негов, тоа не беше ништо лично, немаше ништо лично, демека. Тука се работеше за бизнес. Има често се случува. Фирмата не оди добро, промена во околината, во стопанисувањето, во бизнес околината, мора да се отпуштат 17 работници од 100. Така тоа не значи дека вие не сте значи добри. Дека некој има апсолутно ништо против вас. Едноставно, виша сила наредува, повлекува таква, таков потес мора да направи работодавачот. Значи, не сваќајте се лично. Тука може и други примери да дадеме, меѓутоа во основа е немој се да сваќате лично, немојте да мислите дека сето тоа е насочено токму против вас. Дури и односувањето во такви прилики зборува за тоа какви сте вие како личност. Ако разберете некоја што се случило, во друга фирма ќе имате подобар рейтинг. Доаѓаме до втората волшебна особина. Честност. И морам да кажам, синоќа имаше анкета на улица. Новинарката оди, нема да кажам на која телевизија, и ги прашува луѓето по улица. Што мислите? Дали се исплати честноста во нашето општество денес или не? 5 луѓе дадоа одговор
Само еден рече дека си испал. И мене беше жал. Толку луѓе во Македонија мисла дека честноста не се исплаќа. Е, сега Македонија не е нешто толку различно од светот. И во светот голем број од луѓето мислат дека честноста не се исплаќа, нарочно кога ќе умре некој млад, а знаат дека бил добар, чесен, искрен и така натаму, па и сите цитираат таа поговорка, нели, "The good die young, if so why?" Младите умираат млади, ако е така. Има ли вопшто, овој чесните умираат млади, ако е така, има ли вопшто потреба се биде чесен? Е, сега има или нема? Јас мислам дека има честност. Точно така. Значи, има и потреба. И треба човек да биде честен. Зашто не за... И сакам да верувам не, дека има честност. То, има и нема што да сакате да верувате. Тоа е така. Не случајно е на второ место од овие особини ставена. Довербата, па честноста. Значи, честноста е многу важна особина за успех во животот. Тука би ја спомнал јас кинеската поговорка, не правете го она на другите, она кој што не би сакале да ви го прават вам. Значи, честен, вие барате од другите да бидат честни кон вас, а вие самите не сакате да бидат честни кон нив. Е, сега, често ги мешаме честност и искреност, а не се еднакви, ќе спомнем искреността понатаму. Значи, едно е искреност, друго е честност. Честноста се исплати и ќе се исплати. И човек треба да биде чесен, и тоа е една од највисоките доблести човечки. И најбараната, верувајте, колку и да ја кажуваат таа поговорка, сите сакаат луѓето кон нив да бидат чесни. А вам увела дека не се исплати. Па не може, ако ние шириме такво чувство дека честноста не се исплати, како бараме? Ќе помислат дека се проаѓа во живот. Дори ќе помислат, ќе го идентифицираат тоа со наивност. Дека ќе мислат ако е некој чесен, го поистоветуваат со наивност. Па не е точно. Не е точно. Значи сите чесни луѓе не се будали и не се наивни. И сите чесни луѓе не значи дека не знаат да се одбранат. И ќе се одбранат и тоа ќе ви го кажат. Ако вие претерате, тие на еден убав начин ќе ви соопштат што значи тоа. Да ви се врати она кинеската поговорка. Со тоа како што вие се однесувате, да видите како изгледа тоа малку. И од друг, особено од оној што мислите дека е наивен, зашто често луѓето ги поистоветуваат тие две особини. Наивност и честност. Не е ни одалеку точно. Сите честни луѓе не се наивни. А сум сретнал многу нечесни кои што е наивни. Сум сретнал такви луѓе. Тука да направиме пауза? Може. Може, може. Може па потоа одиме на следното. Благородност. Да. Се будиме со утренски благослов. Се пробиваме низ градскиот метеж. Пиеме кафе на пауза. Раскажуваме вистина. Правиме најубава FM врева. Дневни настани, радиски колумни, дебати и ноќни сеанси. Заспиваме со македонска музика. Радио. Слободна Македонија. Се враќаме повторно во студиото. Амбасадоре, ќе прокоментираме сега за благородноста? Благородност и благодарност, да не ги мешаме. Значи, благородност е една убава особина, која што е особено доаѓа до израз во тешки животни состојби, тешки животни ситуации, тешки природни катастрофи. Благородност е, порано тоа го идентификувале со, немек, сина крв. Зашто се тие благородници? Измислена работа, затоа што се достоинствени, знаат да го признаат поразот, знаат да си признаат собствени грешки, знаат да простат некому некои грешки. Меѓутоа, благородноста не ги карактеризира само тие што имаат во наводници сина крв. Нека му пресечат вера на било кој крал, цар и така натаму, ќе се види дека има сосема иста крв како и овчарот на Шар планина, дека нема врска со никаква сина крв. Тоа се обштествени измислици на некој начин и влијанието на околината во која што така ги и на воспитувањето понатаму го идентификуваат со благородност. Инаку, каква благородност кај луѓе кои што
Царевi, kraljevi si ubile, deca si ubile, roditelji samo za da dojdat na tron. Koji može da zboruva? Za kakva blagorodnost i koji kralj i koja carica i kraljica, ne znam, tamo. E si te luđe, može da bi da ti blagorodni i neblagorodni, nezavisno od toga da li ima titula, sir, lord, baron, ne znam, grof i taka na tamo. Blagorodan čovjek što poveće upotrebova imenkata nije otkoliko jasno, naprijed, ako se raboti za rabotno mjesto. I dobro je koga će konkurirati za rabota, да кажете дека во те учествувале во тој и тој тим. Па ние тоа го направивме. Не само јас го направив. Ние го направивме тоа. Дозволете им на други да говорат. Не само... Дури и кога не се во право. Дури и кога не се во право. Правото на збор треба да го почитувате. Особено, мене ме радува кога некој има спротивставено мислење од мене. Тоа се развива една дискусија, па јас учам нешто од него, тој нешто од мене. И... Тоа е исто така карактеристика на благороден човек. На работодавачот треба да му се верува. Во старт треба да се почне да му се верува. Зошто тој би ве вработувал и зошто тој би преземал обврска за исплати, на плати, на све. Ако тој тргнува кон вас со недоверба, тука е малку и христијански она што се веќе, љуби го ближниот свој како себе си. Без разлика што ви е тој работодавач, тоа е услов на работа. На крајот сите завршуваме на исто место. И работодавачите, и газите, и големите, и малите, и милиардерите, и сиромавите. Тоа е една условна, една привремена поставеност на, би рекол, илузија во живењето, кога некој смета дека е нешто посебно од останатиот. Меѓутоа, ако се применува тој принцип во животот, едниот треба да биде работодавач, друг работопримател, не е ништо страшно, треба да му се верува, рековме. Не срамете се од своето потекло, и тоа е благородност, и од своите пријатели. Но и не пренагласувајте го. Е, така, ако го пренагласувате своето потекло, луѓе ќе помисла дека вие сте фрустрирана особа, па сеја му пречи зашто е тој од село, или зашто се родил во таква и таква фамилија, или зашто живее во двособен, наместо во петсобен стан, или има, не знам, мала кола, или не живе во центарот, или не живе на водно, или не живе во Беверли Хилс, туку на не знам каде. Ако се пренагласува тоа, луѓе помислат, види го овој изфрустриран, па постојано кажува од каде, што е, кај живе и така натаму. Тоа значи човекот дека не расчитил со тоа, дека сите луѓе се еднакви. Сите луѓе се со еднакви можности и дека само по себе не е ни некоја предност исклучива. Сеја, предност би било како што е загадено Скопје по некојаш да не сте во Скопје, а не да сте во Скопје. А не пак да се фалите за тоа што сте во Скопје или во Тетово, а не сте на там Шишковица, каде имаше едно село на Тетово, кај што сигурно не е толку загадено колку во Тетово. Така што треба да се внимава на тоа, меѓутоа рековме да не се препотенцира. Имавме такви пријатели, па сега си го сменија тоа порано. Јас сум тој и тој од село, тоа и тоа. Добро, добро. Еднаш ни кажа два пати, пет пати, доста е. Да. Нема потреба, ниту е толку страшно. Одиме на почита, да убрзаме затоа што не известува дека сме имали уште некој десетина минути. Десетина минути, да. почит, некој сака почит. Така? Волшебна особина. Ама како почит? Сакаме да не почитувате, а ние да не ги почитуваме останатите. Не оди така. Значи, треба да имаме предвид дека сите се луѓе, работодавачите се луѓе, невработеници се луѓе, вработеници се луѓе, пресателите се луѓе, гласачите се луѓе, сите сме луѓе и така треба да се посматраме и така да се почитуваме. А кои магични зборови треба да ги употребиме за да ја добиеме почит? Магичните зборови од старт толку се банални и толку изгледаат смешно и кече, овој ни открива Америка сега, меѓутоа избегнуваме да ги употребуваме. Избегнуваме да речеме, добар ден, молам, повелете, благодарам. Зборчињата молам и благодарам, како да ги снема. А тие се магични зборчиња од секојаш и ќе останат магични зборчиња. Ќе останат волшебни. Ве молам, дајте тоа и тоа. Ве молам, дали сакате да ми одговорите? Благодарам, ве молам, благодарам, ве молам, благодарам. Ние ги заборавиваме тие зборови и а толку се магични. Едно добар ден, ќе поминете по улица, по парк низ Газибаба, па ќе сретнам некој шеташ, па ќе си кажеме добар ден. Еј, колку добро. Колку добро тоа. Или ќе поминеме
еден покрај друг, како да, да сме од различни планети. Значи, тие се магичните зборчиња, ама магичните особини се, се поважни, зашто во особините се вклучени зборовите. Почита е процес на размена. Значи, аналогија на, на, на размена. Една организација или една компанија ги почитува своите потрошувачи и бара почит од нив. Вие сте навикнати да купувате, не знам, каква паста за заби, кој тип чоколадо, или какви овие мириси, ароми, парфеми и така натаму. Тоа е, се негува постојано. Ако забележите дека ве лажат со квалитетот, значи не ве почитуваат. И вие нема да ги почитувате, ќе се свртите кон други. Тоа е еден заемен однос. Заемен однос. Внимание? Внимание. Обрнувајте внимание, навоведите во прашањата, прашувајте и барајте елаборација. Така. Почити внимание, да. Имаш еден голем учител по менеджмент, уште е жив, роден од, од Скопје, евреин, кој што има свој, свој институт во Санта Моника во Калифорнија, вика Исака Дижас, и тој секогаш инститираше на тоа заемна почит, доверба и внимание. Заемна почит, доверба и внимание. Значи, се многу важни работи. Внимание да му посветите некому. И ке дојде, па никој нема да ни да го понуди вода, ни да го погледнате, ни го прашате како е, ни што е, ни какво е времето. Не му врнувате никакво внимание. Ке рече, па кај сум дошол јасно? Или вие сакате да работите во одредена фирма, одите таму, нити портир, нити некој ве чека на рецепција, нити некој ќе каже, нити ќе ве праша, ве гледа намуртено, никакво внимание, нема ни да отидете на интервју. Каде дојдов? Каде дојдов? Јас воопшто ке си вода во таму и така натаму. Тука го поврзувам директно и со многу е важна особина благодарност. Да знаете, кажам благодарам, го кажавме тоа веќе еднаш. Да знаете, кажете благодарам не само со збор, туку благодарам со акција. Значи, е, велите да благодариме, но и да проценуваме, да бидеме така верни, но не и наивни. Точно така. Предходно јас би зборувал на што треба да благодариме. Благодариме на, на родителите што не родиле. Односно на Господ што решил преку родителите да дојдеме ние на свет. Чи прво благодариме на Бога, па на родителите. Што сме дошле на овој свет, што сме биле, или што сме моментално на вистинско место, со вистински луѓе, во вистинско време. Ја секојаш потенцирам, ако сме со вистински луѓе, ние сме секојаш на вистинско место и со вистинско време, така што ако сте и на пусто остров, ако сте со вистински луѓе, нема проблем. Се ќе биде во ред. Треба да чувствуваме благодарност, ама да не претеруваме. Значи, зашто и постојано повторување благодарам, благодарам, исто може да значи на некој начин фрустрираност. И губење на уште една од важните особини, достоинството, дигнитетот, што често луѓето го мешаат со гордоста. Што, според 10-те Божји заповести, една од нив е да не се биде горделив, нели? Горделивоста е греф, според Библијата. Меѓутоа, достоинството не е греф. Достоинство и горделиво се различни работи. Достоинството ја представува обратната страна на монетата на која аверсот ја представува почит. Почит и достоинство одат секојаш заедно. Достоинството едноставно се поседува, а почитува нешто кое треба да им го дадеме на другите. И тука достоинството исто се чувствува во особено излегувана виделина во одредени кризни ситуации, што во нормални услови некои луѓе не би ги искажале, не ги гледаме тие особини. Меѓутоа, во временски непогоди, во војни, во катастрофи, во случај на големи болести, одгледаш, кај некои луѓе забележуваме особини што никогаш не сме ги гледа. Како тие достоинствено се однесуваат, како реагираат во одреден кризен момент, како достоинствено пребродуваат одредени ситуации. Например, некој ке ве увреди, не сакајќи. Теа, да сте достоинствен, да истрпите увредата, да не реагирате, да не се расипе атмосферата во интерес на работата или во интерес на околината
на заедницата во која што би судувате, во интерес на бракот, во интерес на фамилијата, на семејството, тоа со дигнитет, се реко, со достоинство, да се проголта некоја работа. Е, неаме ни е време, не ни е така замислево, за тоа може многу да се зборува, кога сме на некој слободно предавање, меѓутоа, да не го мешаме достоинството со инаетот, содувањето, помпезноста, со кремот, па ако одам во тој кафич, јас сум од кремот на Скопје или од кремот, и не идам во тој друг кафич, затоа што таму не идат луѓето од кремот. Односно, тоа е тоа крем. Тоа се измислени работи за двоење на некои луѓе што си мислат дека се само посебни. Што кога ќе ставите во една нормална ситуација, кај што се нормалните луѓе нема ни да знаат како да се однесуваат. Тоа е една измислица. И такво нешто не постои. Тоа е повеќе поврзано со горделивост. Илузија за вестачка големина. И тоа нешто... Или пак имаме и обратна ситуација. Кога е нешто за сожалување. Па јас не сум за таму. Не знам. И затоа ќе одам ваму. Зашто е срамота јас да јадам во тој хотел, ќе одам во тој. И сожалување тоа е исто така една лоша особина. Само сожалување. Дури може би еднаква со оние што помпезно мислат дека се некој нешто посебно, и еднакво е греф и да се мисли дека сум нешто страшно лошо во однос на другите луѓе. Интегративност е многу важна особина. Што значи интегративност? Вклопување во одредено друштво. Подготвеност на психолошки, духовен, интелектуален и социјален план за вклопување, за соживот со останати членови на одредена група, колектив, тим, компанија, па дури и општеството во целина. Ние барем на овие простори сме свести и сме имале ситуации кога гледаме дека непоседувањето на таа особина доведува до крах на одредени општества, на одредени фирми, компании, заедници. Поштаеше и таква опасност дури и за нас 2001 година. Не сме подготвени, не ја поседувавме таа особина, интегративност. И сега ние го крстивме тоа повеќе како соживот, меѓутоа јас би соживотот ми делува нешто како согласување со нешто без да настојуваме да се промени. Ако додадеме тука другата особина, она делувајте прв, бидете проактивен, ќе преидеме во интегративност. Тоа е интегративност. Да сакате да се интегрирате во нешто. Оти во одредени компании сега нема веќе, не е тоа едноставно, па јас ќе примам само од ова националност или само од ова вера или само женски или само машки. Нема. Тимска работа е скоро секаде, никој не може се да знае толку напредна технологијата, имате потреба се повеќе од тимска работа. Што не значи дека зоне има дел мал број на луѓе кои што се гениалци, кои што не се социализираат лесно, меѓутоа и за нив постои начин како да се работат. Тесла бил еден од тие луѓе што тешко се социализирал, меѓутоа гледате постигнал многу. Наредната особина е искреноста. Само да додадам за искреноста, да не се претера во смисла буквално сваќање искреноста, па да се мисли човек дека пред секого и секаде треба се да каже за себе. Никогаш може ли некој работа да се пречува? Таман репо, да може да се пречува да работи, да не се биде така наречен брутално чесен, брутал онести. Има многу убави примери, времето не ни дозволува за тоа, како луѓе непотребно откриваат детали од својот живот, сметајќи дека ќе бидат искрени. Некои работи едноставно треба се пречутат, се одбере местото каде ќе се кажат. Интервјуто за работа, например, не е судница, па вие се да признаете на тој што, па да ве прашува и за работи што немаат врска со работата и со општото мислење за вас. Тоа не значи дека ние ќе го афирмираме лажењето. И тоа само ќе значи оттргнување од наивноста. Интервјанирот треба да внимаваме секојаш да смееме слободно да кажеме нашата амбиција. Оти јас, например, не сакам луѓе да примам на работа кои што немаат амбиција. Да станат подобри, да научат нешто повеќе, да напреднат во својата, да одат напред. Брзина на реакција? На крај брзина реакција, тоа е. Ова е за мене многу интересно, многу затоа што е важно, како да ги разграничиме избрзување и брзина на реакција. Брзина реакција, значи зашто велиме реакција, а не акција? Избрзувањето би било акција, а не реакција. Еде, тоа е едноставното објаснување. Готовноста да се сугерира или коментира решение
je značajna osobina koja što se očekuva od toj što treba da go prime na rabota. Evo da rečim, je obično raboten što raboti na lenta na ovo supermarket. Ne mu vodi nekomu kartičkata. I to je ne zna što da reagira. Uporno insistira da se plati sa kartička. Vije treba znajete što da napravite. Neku redisata ke se zgolemi. Znači, treba da imate moć na... Za najobičan primjer, kažavme, da ne zboruvame za vašato rabotno mesto ili za nekoj informatičar, inženjer, za stanova cela linija ili nekoj tehnološki proces koji što ne može da se prekine, isto tako za stanova. Mnogo je važno kako će reagirate vije. Da li, to je povrzano i su inteligentnosti, da li ste vije dovoljno inteligenten, snovodjenje u nepredvidenoj situaciji, reakcija brza, a ne izbrzovanje. Od izbrzovanja to je... повеќе акција, отколку реакција. Во ред, амбасадоре, времето не измина, некако брзо поминува. Многу интересни се темите за разговор. Амбасадоре, ви благодарам. Ја следевте емисијата Црно-бело во боја, Трговско радио Дифузно друштво, Радио Слободна Македонија, водител Елена Шишковска, автор на емисијата професор Ѓорѓи Филипов, датум на емитување 17. февруари 2015. година, продукција Радио Слободна Македонија. Пријатно и секое добро. Секој човек сака да стане високо ефективен, обштествено признаен, материјално сигурен и внатрешно смирен. Емисијата «Црно-бело во боја» и Ѓорги Филипов предлагаат како. Секој човек сака да стане високо ефективен, обштествено признаен, материјално сигурен и внатрешно смирен. Емисијата «Црно-бело во боја» и Ѓорги Филипов предлагаат како. Добар ден, почитувани слушатели на Радио Слободна Македонија. И денеска во исто време, ден вторник, стартува емисијата Црно-бело во боја на Радиото во боја. Јас сум Елена Шишковска, водител, а со мене во студиото е авторот на емисијата, амбасадор Ѓорѓи Филипов. Добар ден и добре дојдовте, амбасадор.